Успешен старт на вториот семестар на студентите на факултетот во Кочани. Досега ги полагаа предметите во редовните колоквиуми и сесии и од 17 февруари повторно им се вратија на предавањата и редовните вежби. Во правосудна насока на правниот во Кочани вториот семестар го започнаа 115 студенти. Во насоката јавна администрација 38, модул финансиско право 39 и европско право 28 студенти. Од економските насоки на финансиски менаџмент се 34 студенти, кои се втора година на студии. Од прва година на економскиот се 56 студенти, по 28 во двете нови насоки: сметководство, финансии и ревизија и менаџмент во претприемништво, што стартуваа од 2013-2014 година. Како што веќе е познато, последните две години уписи од правните насоки нема. Од факултетот информираа дека од новата студентска година 2014-2015 се очекува покрај економскиот повторно да има уписи и на насоките од правниот факултет, но тоа засега останува само како предлог кој сѐ уште не е усвоен.